Денеска имаме убави причини за посета на село Муртино. Завршуваме со одредена позиција во буџетот на општина Струмица за асфалтирање на дел од проектираните улици во Муртино. Се работи за асфалтирање на пет улици, кои што се во вкупна квадратура 3550 метри квадратни и се распространети по сите делови на село Муртино. Така да оваа реализација продолжува и идната пролет за остатокот од улиците кои што беа нотирани како завршување на асфалтирањето во Муртино, ќе завршиме веќе идната пролет, крај на цел е јуни или најдоцна јули 2012, сите улици и сите сокаци во село Муртино да бидат завршени. Тоа е од причина што заврши веќе канализацијата со изведбата на цевководот за фекална канализација, кој што ни дава за право да бидеме послободни во делот на нанесување на новите асфалтни површини, знаејќи дека нема да претстои барем во догледен период ново копање на подземна инфраструктура. Во тој колосек сакам да ги информирам прво граѓаните кои што ги очекуваат своите улици за реализација, да знаат дека тоа ќе се заврши најдоцна јули месец, така е проектирано во буџетот, така е и договорено со граѓаните. Она кое што истовремено е важна информација за нив, цевките и подземната инфраструктура со канализацијата е завршена. Останата е само уште една шахта, која што за наредните три-четири дена ќе биде завршена, и монтирањето на пумпите за испумпување на фекалната канализација на излезните површини од целиот проект. Остануваат за санација самите тротоари. Делот на тротоарите кој што е со бекатон ќе биде вратен во правобитната положба. Оние стари тротоари со поранешните плочки ќе останат невратени од проста причина што веќе идната пролет ќе има во централното подрачје на село Муртино огромни зафати, меѓу кои што се и новите тротоари. Друг важен проект кој што е во фаза на реализација во Муртино е патниот правец Муртино-Свидовица, кој што е подготвен и чека пристигнување на асфалти. Таму тампонирањето и подготовката пред асфалтирање е веќе завршена. Многу значаен потег за граѓаните и на Муртино и на Свидовица, но и за нас како општина Струмица, имајќи во предвид дека тој пат ќе се користи од многу други граѓани кои што се на другите струмички општини, а и на нашата општина Струмица. Во текот на декември патниот правец Свидовица-Муртино ќе биде завршен целосно како проект финансиран од Европската инвестициона банка, аплициран и креиран како идејно решение и проектна документација од буџетот на општина Струмица. Така да, крајна цел е Муртино како второ по големина село на територијата на општина Струмица, да до средината на 2012 година биде целосно заокружена со главните инфраструктури: водовод, фекална канализација, асфалтната мрежа. Остануваат за вториот дел од 2012 година новите фонтани, новите детски игралишта, новите зелени површини и осовременувањето на живеењето на граѓаните на село Муртино.